Здраво, драги мои, добре дојдовте на уште едно видео на каналот Татунчо. Подолго време избегнував да ги правам видеата на овој начин, но денес би сакал да изразам едно мало негодување за одредена случка на социјалните мрежи и единственото време кое што ми преостануваше за денес за да можам да го направам тоа е овој период додека одам на работа. Значи, сите оние социјални мрежи на кои што пишува Татунчо канал се направени исклучиво со цел да овие видеа стигнат до поголема публика. Односно, ако некој е корисник на Facebook, преку Facebook да дојде таа порака, ако некој е корисник на X или на Instagram, значи тие се тие неколку социјални мрежи плюс нели каналот Татунчо на Telegram, каде што и слободата за споделување на други работи како што се книги е поголема, така што тоа е се на се што постои од социјални мрежи поврзани со Татунчо канал. И понекогаш коментарите на тие објави кои што се случуваат на социјалните мрежи знаат малку да ја надминат границата на нормалното, би рекол, или пристојното. Останува на секој од вас да процените за што станува збор. Значи, последното видео, она за опатијата на зверот 666, јас сум задоволен, има речиси 1000 прегледи. Многу луѓе реагираа на тоа видео, коментираа, што е нормално. Едно така провокативно видео, но од друга страна видео кое што од лице место на настаните видолови една состојба која што се случувала пред 100 години. Сега, многу пати мислам дека тоа почне од некои јутјубери кои што на себе ја прифатија улогата да бидат еден вид месии. Значи си го прифатија тој месијанистички комплекс, велејќи дека нивните YouTube канали се тука или нивните портали или нивните Facebook страници се тука за да помогнат за одредена кауза, а тоа неретко беше каузата да го спасиме човештвото. Тоа однесување на тие јутјубери придонесе да одредени гледачи ги доживеат овие јутјубери како месијанистички движења, како спасители, како најразлични видови на револуционерни испади. А многу пати имам изборувано за овие така наречени тастатура револуционери кои што мислат дека со две објави на YouTube или со две објави на Facebook можат да го спасат светот. Сега, ако ја спуштиме малку топката и ако бидеме реалисти, треба пред се да си признаеме дека YouTube е провенствено забава. Значи, забава во која смисла? Во она смисла во која што еден National Geographic е забава или History Channel е забава или било кој друг YouTube или не знам која друга платформа, канали каде што има подкасти, има документарни видеа, има дискусии, има песни, има музика, што значи сето тоа првенствено е направено да оние што го гледаат добијат доза на забава. Ако патем, забавувајќи се, гледајќи ги овие интересни содржини, успеваме и да научиме нешто, успеваме и да собереме некоја корисна информација, да бидеме инспирирани, да прочитаме некоја книга, да изгледаме некој филм или да изгледаме некој друг подкаст и друг YouTube канал, сето тоа му доаѓа како бонус, доаѓа како нешто што е дополнително. И таа додадена вредност се трудам секогаш да ја има на каналот Татунчо. Кога станува збор за темите кои што ги одбираме, сум забележал кај некои гледачи, ако јас ја одберам темата, например, се сеќавате, зборував за вампири. Некои луѓе имаат
бизарно, чудна потреба да ме прашат дали јас сум вампир. Дали јас ги поддржувам или ги сакам вампирите. Ако сум направил видео за рептили, повторно прашањето, промовирање, бранење или не знам што. И се сведува на тоа дека треба да се вратам во некој нормален пат. А тој нормален пат, верували или не, е се она против кое што јас цело време зборувам, односно се она што стои на патот на двете најважни работи за кои што јас се залагам во видеата на овој канал, тоа се слободата и вистината. Сега, чинам дека треба да дадам мало објаснување. Слободата. Ако ние не го откриеме моментот дека има систем кој што преку своите различни институции нас не поробува, тогаш ние нема потреба да ја бараме слободата, затоа што ќе бидеме убедени дека сме слободни. А јас тврдам за себе дека тоа убедување дека сме слободни сега на овој стадиум, тоа е лажно убедување. Начините на кои што сме поробени се различни, многубројни и не поробуваат на различни нивоа, не само на едно. Нема потреба во денешно време да носиме пранги на себе за да речеме еве ние сме поробени. Тие пранги имаат друга форма. Системот преку своите во прв ред политички, финансиски, ако сакате медиумски и на крајот на криштата религиозни институции ги држи под контрола сите наши аспекти од животот. Така што, ако погледнеме подлабоко еден документ кој што е Универзалната декларација на човековите права, сериозно е загушен токму преку овие институции. Функционалноста на овие институции е затоа што тие тоа го прават на суптилен начин и секогаш под синтагмата дека е за наше добро. И сега, трагајќи по оваа слобода, јас се обидувам првин да ги најдам корените на робството, а подоцна и да укажем на тоа во кој правец можеме да ја бараме слободата. Тоа е едно патување кое што верувам дека нема да има крај и дека во мојот случај ќе заврши со завршувањето на мојот живот. Истовремено, јас сум во една сериозна потрага по она што значи вистина. Многу пати една работа која што сите мислиме дека ја знаеме и познаваме, истовремено е една голема лага. Ќе ви кажам прост пример. 11 септември. Сите знаеме дека нешто не е во ред со тој 11 септември. Но имаме ние политички, медиумски, а веќе сега, бидејќи се има случено пред повеќе од 20 години, историски наратив кој што ни вели тоа се случи. Не смеете да верувате дека се случило нешто поинако. Во истата таа 2001 година, кога се случи тој 11 септември, ние имавме нашата војна. За истата таа војна и нас денеска не убедуваат дека нешто друго се случило. Наративот е различен. Така што барањето на вистината е трагање по автентичните снимки од тоа време, по автентичните документи, по автентичните книги кои што можат да извадат вистината на површина. Зошто го зборувам ово и зошто ги давам овие примери? Јас сум љубопитен дух. Што значи не се задоволувам со тоа дека една рамка за реалноста во која што живеам ми е дадена, дека јас треба сега како бройлер само да одам од ден во ден да барам каде има храна за клукање и да не размислувам. Едноставно, реалноста во која што живееме има безброј нивоа на која што може да биде разгледувана или сватена. Од најпросто кажано физичкиот план, па се до
најсуптилните духовни планови. Јас исто така од моето скромно читачко искуство, истражувачко искуство имам согледано дека оваа цивилизација која што моментално ние ја сведочиме е само една од низата цивилизации. И древните текстови, оние кои што зборуваат за настани кои што се случиле пред илјадници години, укажуваат на тоа дека цивилизациите пред ова биле многу понапредни, биле многу пософистицирани и биле поголеми во секоја смисла. Е сега замислете, се она што го имаме ние, вселенски програми, интернет, мобилни смарт телефони, компјутери, електрицитет, се она што го имаме, значи супер брзи возови, авиони и така натаму. Замислете цивилизација која што е многу, ама многу над тоа што го имаме ние сега. Луѓето кои што се во таа цивилизација, кои што ги имаат сите тие можности супериорни на оваа нашата, како би ги гледале ние? Па нормално би ги гледале како богови. Ова не го велам јас, ова го вели Мичу Каку, еден од водечките теоретски физичари на денешнината, Мичу Каку. Побарајте си го на YouTube, побарајте си го на интернет, ќе видите кој е ликот. И исто така, Нил Дегрис Тајсон пред некој ден го гледав едно видео од него кој што кажуваше дека генетиката која што на нас ни овозможува интелигенција е толку, разликата во генетиката помеѓу нас и шимпанзата е толку мала, што доколку иста таква разлика генетска во позитива од нас би постоела, не ни можеме да замислиме такво едно суштество кое што во еден промил би се разликувало од нас во генетската структура, она генетска структура која што дава интелигенција, како би можело да изгледа. Така, барајќи ги овие вистини, барајќи ги овие куриозитети, човек неминовно се задлабочува во книги како што се Библијата, како што се сумерските текстови, особено Библијата, Стариот Завет, како што се сумерските текстови, како што се индиските текстови, зборувам за оние древни индиски текстови, Махабхарата, Бхагавад Гита, Рамајана и слични. Ги бараме сите оние можни текстови кои што ги има од сите континенти. Папирусите од Египет, Попол Ву и слични текстови од американскиот континент. И почнуваме да гледаме дека сите тие раскажуваат дека во минатото нашите далечни предци сведочеле цивилизација, односно цивилизации многу по развиени од нас. Како гледаме ние на оставштината и на тие цивилизации, ние на нив гледаме како богови, а во одреден период се појавува мислата дека не треба да гледаме на нив како богови, односно треба да гледаме на сите нив како едно единство. И тука, драги мои, се раѓа идејата за монотеизмот кој што денеска ја имаме. Религијата, според мене, онака како што имаме монотеистичката, еден вид на властодржение, властодржство или форма на социјално уредување. Во моменти кога тие супериорни суштества за кои што претходно зборував ги снемува, едноставно останува само свештенството и идејата за тоа дека има супериорни битија на кои што треба да им се служи. Тоа е некаде периодот 5-6 век пред наша ера, кога идејата за конкретно служење почнува да станува идеја за некакво си абстрактно служење, за некаков си духовен бог. И овде морам да потенцирам, ова не е теолошка или духовна расправа, ова е само расправа за тоа како јас исчитувам одредени текстови. И овде имаме многу аспекти на тие древни текстови, вклучително и на Библијата, каде што јас ќе се навратам на нив, ќе дискутираме, ќе разговараме. Конкретно правам
длабока анализа на текстот Атрахазис, кој што е многу фасцинантен, кој што опфаќа и приказната за потопот и ќе видите како во детали некои работи се таму опишани со една огромна луцидност и конкретност и реалност како што не можеме да замислиме. Религијата, она како што ја знаеме денеска, организирана религија, со структура, со хиерархија, и тука да ви кажам, не правам исклучок на ниедна организирана религија, дали се тоа трите монотеистички религии, дали е тоа будизам, хиндуизам или не знам што, едноставно се занимава со тоа да не пороби на духовен план, да ние не размислуваме дека врската помеѓу нас и Бог не зависи од храмови, од писма, од книги или од догми, туку едноставно ние сме искри од она што значи божествена светлина и како такви сме богови во мало. Колку и да звучи ова за некој ерес, тоа е моето убедување. И уште една работа. Доколку веруваме дека постои една универзална интелигенција која што ние нарекуваме Бог и ние сме творевина на таа интелигенција, тогаш јас не можам да верувам дека таа интелигенција намерно ставила искушение за да ние паднеме во нив и намерно допринела да бидеме грешни и дека остатокот од нашето постоење треба да го посветиме на накајање и понизност заради некакви абстрактни гревови направени од Адам и Ева. Работата и вистината е малку поинаква и до неја мораме, барем јас, морам да дојдам со непрестано тргање. Верувам исто како и за слободата дека до крајот на мојот живот никогаш нема да ја постигнам и да ја најдам крајната вистина, затоа што тоа е невозможно. Ние можеме од неја само да добиваме парчење и тоа го подразбира на нашето духовно растење. Тука нема нити ништо страшно, нити ништо лошо. Проблемот е кога ќе мислиме дека се е конечно, се е комплетирано и дека ние остатокот од вечноста треба да го поминеме во понизност и покаяние. Знаејќи го се во ова, сакам да кажам дека видеата на овој канал ќе подразбираат нурнување во теми и во истражувања кои што може да значат и мала непријатност, како нурнување во студена вода. Нема да знаете каква е свежината ако не се нурнете во неја. Љубопитноста не води во најразлични правци. И кога ќе се случи да на социјалните мрежи каде што тие видеа се објавуваат за да допрат до поширока публика, ќе се најдат личности и ликови кои што ќе го видат насловот, кои што ќе видат насловната слика, нема да изгледаат содржината. И истовремено, запаметете добро, ќе очекуваат дека еве Месијата сега од YouTube не разочарал и кажува работи кои што не се по очекување на нашите заблуди, тогаш имаме проблеми. Особено имаме проблеми ако таквите ликови настапуваат, а некои од нив навистина настапуваат инквизиторски. Дека тие имаат апсолутната вистина и дека никој друг не смее да се дрзне и да размислува поинаку или надвор од нивната кутија на заблуди. Не сакам да звучи навредливо. Јас потенцирам дека секој кој што има своја вера, своја религија и ја исповеда, секој има право на тоа. И тука нема замерка. Јас верувам дека вистински религиозни, вистински верници знаат дека верата е за нив и дека тоа е врска помеѓу нив и нивниот Бог. И не треба крстоносно, инквизицијски да убедуваат други луѓе како да веруваат, затоа што патот кон Бог за мене е еден, за вас е друг. И тоа е лична и интимна работа. Но кога ќе дојдат луѓе и ме убедуваат дека јас сум застранил од патот кој што тие веруваат дека е вистински, тогаш имаме проблем. Тогаш имаме проблем затоа што станува збор за догма, станува збор за инквизиција
и станува збор за размислување кое што е толку ретроградно што дури и сега додека размислувам ме фаќа доза на љутина, а не треба. И затоа ќе кажам дека таквите ликови со кои што не можеме да дојдеме до моментот да се ги почитуваме различните мислења, таквите ликови нема потреба да доаѓаат на овој канал и нема потреба да ги коментираат видеата. Особено што тоа коментирање го прават на социјалните мрежи затоа што потенцирам не одвојуваат време да ги погледнат содржините. А ако ги погледнат содржините, ќе видат дека во тие содржини има 2-3 цитати од неколку книги кои што ако седнат да ги прочитат, ако не друго, ќе го имаат задоволството од читањето на книги. Така, морам да го нагласам уште ова. Значи, во таа објава каде што се случија овие коментари, каде што одредена личност сакаше она баш инквизицијски да ме прекори дека тоа што сум го објавил не било на место, се случија и редица други коментари со луѓе со кои што имаме, би рекол, релативно различни мислења за многу работи, за многу теми. Дури се начна и темата за рамна земја. Но, со повеќето од тие луѓе се согласивме дека можеме да имаме различни мислења и да ги почитуваме тие различни мислења. И со некои од нив веќе договараме и подкасти каде што ќе можеме да го разговараме ова. Еве конкретно човекот кој што зборуваше за рамна земја, упатив на тоа дека јас имам и видео каде што сме зборувале на таа тема. Не значи дека ако за одредена тема јас зборувам и обработувам како куриозитет, дека јас сум сега месијата кој што ја застапува таа тема. Ако сум зборувал јас или со мои соговорници за рамна земја, не значи дека јас сум сега пророкот на новата рамноземјашка религија или теорија или што сакате кажете. Не, едноставно. Тоа е феномен, тоа е теорија која што во денешницата постои, многу луѓе сметаат дека е точна. Зошто да не земеме да разгледаме кои се аргументите на тие луѓе? Исто така го имам спомнато примерот со Тартарија. Јас многу сакам да најдам личност со која што ќе можам да го отворам тоа како тема, да ги видиме сите докази кои што ги имаме за тоа и можеме да стигнеме до сериозни сознанија за работи кои што не сме ги знаеле. Знаете, кога почнав да размислувам за правење на овој YouTube канал, инспирацијата ја наоѓав од други јутјубери кои што едноставно отвараат теми кои што ако сакате на друго место не можете да ги најдете. И таквото отварање на теми, можам да кажам дека ја збогати мојата библиотека за десетици и десетици наслови од книги кои што никогаш не мислев дека ќе ги читам. Еве, една од книгите која што беше цитирана во овој пост кој што е препун со коментари, беше книгата на Емануел Великовски. Worlds in Collision или Судир на светови, како беше преведена на македонски, каде што имаше цитати од самата таа книга. И да, се согласувам, јас сум љубопитен истражувач на делото на Емануел Великовски, исто како што го истражувам и делото на Анатолий Фоменко, кој што исто така е интересно. И има редица истражувачи кои што на работите пришле од еден малку поинаков агол и отвориле нормално различни сознања. И еве, за крај на видеото ќе ви дадам еден пример. Замислете дека крајната вистина, апсолутот, Бог е како Монте Еверест, како врвот на Монте Еверест. Тоа е апсолутната висина која што ние ја познаваме на земјата, е тоа, нели, Монте Еверест. Една точка на планината горе, велиме, тоа е највисоката точка на која што се издига земјиното копно над нивото на морето. И сега замислете дека тоа е апсолутот. И сега замислете дека првиот што ќе се искачи до тој апсолут е пророкот на тој апсолут.
И тој пророк ни кажува, патеката е долга, не знам, 5 км, 10 км, се минува низ таков, низ ваков пат, треба да имате планинарска опрема, ладно е, воздухот е разреден и така натаму и така натаму. Следењето на тој пророк и неговите догми што ќе ни ги раскаже, тоа е за кое што зборува. Точно е дека врвот е еден, но патеките по планините Хималаи преку кои се стигнува до тој врв, теоретски се безбројни. Што значи дека тој пророк или тој искачувач стигнал до тој врв по еден пат. Тоа не ги прави другите патишта помалку вистински или помалку важни. Така што секогаш кога ќе наидете на луѓе кои што велат ова е вистината и ова е единствениот пат, сетете се на оваа метафора дека тоа е само една од патеките преку која што некој се искачил до апсолутот, ако воопшто нели стигнал до апсолутот. А патеките се безбројни. Затоа јас велам врската помеѓу човекот, човечката душа, човечкиот дух со Создателот, со Божиот апсолут е индивидуална. Затоа што мојата врска не е вашата врска. И обратно. Така што книги се пишувале и ќе се пишуваат и сите тие кои што ги пишувале така наречените религиозни книги ја имаат таа ароганција да речат ова е апсолутната вистина, додека апсолутната вистина е дека добар дел од тие книги само се користат да нашиот дух, а со тоа и нашата вистинска природа биде ставена во апсолутно робство. Бидејќи јас сум човек кој што ја бара слободата и вистината, ќе ми извинат таквите ликови, не можам да прифатам лага и не можам да прифатам робство. Така, драги мои, јас сум Татончо, се гледаме наскоро. Секој добро.